Изложениот материјал во лапидариумот е важен сегмент на нашето културно богатство, а сите изложени експонати потекнуваат од плевските археолошки локалитети. Преку оваа поставка сите ние можеме многу да дознаеме за археолошкото наследство. Нашиот град исто така поседува многу богато културно наследство, кое вклучува и неколку значајни музеи. Тие изобилуваат со богати и вредни поставки на значаен број артефакти и предмети кои секојдневно ја докажуваат приказната за историјата, културното живеење, духот и традицијата на нашиот град и пошироко. Обврска на сите нас е да го заштитуваме, негуваме и промовираме ова наше богато културно наследство, за да можеме сочувано, уште повредно да го предадеме на генерациите кои доаѓаат, за да продолжи да раскажува за убавините на нашиот град. Културното наследство е еден од главните генератори за развој на туризмот, а со тоа и развој на економијата во градот. Општина Прилеп во рамките на своите надлежности е и ќе остане да биде главен промотор и поддржувач на активностите чија цел е промоција, чување и негување на нашето природно и културно наследство. Ние организираме еден настан, отворање на лапидариум подолго време, можам да ви кажам година, година и нешто. Го спремаме овој простор и мислам дека направивме едно убаво катче од овој простор, направивме една поставка, постојана поставка, наречена лапидариум, во која се сместени околу стотина експонати од мермерната пластика. Најдени се од нашите локалитети, сите кои се простираат на општина Прилеп, и сметаме дека се со голема важност и многу интересни за нашите посетители кои е во план да ни го посетуваат овој лапидариум. Збирката на епиграфски споменици и камена пластика резултира со над 100 експонати од архитектонска камена пластика и антропоморфна, како и ранохристијанска архитектонска пластика од прилепските региони, Стибера, како и други локалитети од прилепскиот регион. Како едни од најрепрезентативните примери се антропоморфната мермерна пластика од античкиот град Стибера, како и Прилепец и други локалитети во склоп на нашата општина Прилеп. Нашите граѓани ќе имаат можност да се запознаат со символиката на мермерот како еден траен медиум за пренесување на вести и пренесување на една фунерарна символика, како и да се запознаат со верувањата во загробниот живот на нашите предци.